Министерството за култура на Република Македонија ја објави програмата за финансирање на проекти во 2014 година. Центарот за култура Бели мугри од Кочани за оваа година доби неколку значајни проекти. Директорот Коце Стоименов задоволен од одобрените финансиски средства и од одобрените проекти. Ќе се финансира аматерско-театарска претстава, како и два проекти од ликовната дејност. Од оваа година за прв пат е финансиран оној наш проект веќе две години наназад што се одржува во Кочани, односно по кејот на Кочанска река, значи тоа е перформансот, значи арт варијации, ликовен перформанс, по трета година ова ќе се одржи во Кочани, односно во организација на Центарот за култура. Тука не би сакал да заборавам и што за мене најважна работа е делот за инвестиции. Центар за култура оваа година добива два проекта, значи поддржани се два проекти, тоа е набавка на компјутери и реконструкција на санитарните јазли. И јас целокупно сум задоволен и од одлуката на министерката за култура на Република Македонија и од општината, од Советот на општина Кочани, значи ќе очекуваме малку поинтересна и поразновидна програма. Пред се, тука би го спомнал Петровденските конаци, манифестација која е поддржана и од Министерството и од локалната самоуправа. Е поддржано и работењето на фолклорен ансамбл Мугри, како нов составен дел на активностите на Центарот за култура. Од Центарот за култура Бели мугри најавуваат богата програма за оваа година во повеќе области од културното живеење во градот и регионот.